на сите, добре дојдовте назад на каналот на Блага Душа. Нема да напоменувам зошто веќе долго време не снимам видео, значи само ќе кажам дека сум во големи обврски, поради тоа снимам поретко. Денешно видео сакам да биде кратко, ќе снимаме Helium Challenge. Од што се содржи овој челендж? Овој Helium Challenge се содржи, значи ќе вдишиме хелиум и со тој хелиум ние ќе спееме кратко делче од три песни. Значи, кратко три песни ќе спееме, а потоа ќе номинираме тројца. Можеме да почнеме. Ја излези, Јурѓо, ја излези, сестро. Одиме со втора. Македонско девојче, китка шарена. Одиме со трета. Малку по-добро да земе. Јовано, Јованке. Да не би се истиши малу. Не мов ми се врате гласот, добро е. А јас ги номинирам The Zig, го номинирам, ја номинирам Момо и ги номинирам Macedonian Creator. Само сакам да кажам, не ми се лутете, доколку нема многу често видеа на каналот. Доколку нема многу често видеа на каналот. Ќе се обидам колку што можам почесто да снимам видеа и да ги пуштам на каналот. Поздрав и ќе се видиме! Now turn up.